Еве. Така. Што? Намокрија, жено. Намокрија. Ја намокрив, домаќине. Мокра е. Чекај, чекај, дај да видам. Не. Не, а? Не, не. Намокрија, да, јас, намокрија. Јас ќе ја намокрам од овој оцет покисел. Е, така. Чекај да видам, да видам, да видам. Аре, аре. Дај. Е, сега стави му ја. Е, така. Што да правиме, не знам уште. Стојанке, имате ли вие лута ракија, ама многу лута? Како не? Првото да донесам, а? Ај, донес. Ајде. Ајде, ај побргу. Одма, одма. Да го измачкаш, не знам. Да ги пристам. Не давај се. Не давај се, млад си уште, домаќине. И што си згрешил на Бога, та вака ти зема душа пред време? Немам јас што да крием од Господа. Се што сум направил во животот, тој знае. И ако суди како што треба, немам што да се плашам да излезам пред него. Само ми се чини, рано ме вика. Како не те вика? Еве и баба Ванѓа вели дека ќе ти помине. Ништо не ти е. Нели, бабо? Ќе ти помине. Еве. А, еве ја. Еве. Дај, Стојанке. Дај. Еве, дај. Само ти. Чекај да видам. Прво Леле, ќе, лута. Не гледај, не гледај, бабо, само турувај. За чорбаџијата да ни оздрави. Греота е ваков добар човек што има тој направено добрини, па да ни оди пред време. Многу арен човек, многу арен. Дај малку и на челото да му се. И знаеш што? Дај, донеси му нешто да касне. Треба снагата да му се храни, да се со болештината да може да се Нема, нема, бори. нема. Нема да дадеш, уста не ми се отвара. Мораш да јадеш. Не, не, не. Еве и баба вели дека ако не јадеш, болеста ќе те Ќе те Баба, Не, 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 не. Мораш да јадеш. Уста не ми се отвара, дај. Види. Да оспијам малку, да се одморам, ај. Заспа. Кутриот. Јас направив се што знам. Ама се чини дека малку знам. Сите илјачи што ги знаев за оваа болештина му ги дадов. Си го видов јас сонот ноќеска. И јас ноќеска сонив лош сон. И јас, керко, не сакав да те плашам, ама видов лош сон. Го видов Свети Арангел. Како иде кон куќава ваму. И си реков, еве го, иде на чорбаџијата душата да Ајде, ајде. Не плачи. Де, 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 пак ти. Ами луѓе сме, тоа што мислиме и сонуваме. Ајде, не мисли на тоа. Ама и јас го видов тој сон. Ама може, па и не е на лошо. Може на арно ќе биде. Не плачи, не плачи. Арно. Арно што дојдовте да ме утешите. Иначе што ќе правев вака сама? Со болен човек. Како не ќе дојдеме, како не ќе дојдеме? Како да не ти се најдеме? А и олку арен човек. Олку добрини на светот има направено. Како да не дојдеме и да се најдеме? Е, јас пак си знам. Што му е? Жени, Домаќине! Жени, испушта душа човеков. Домаќине! Држете, жени! Испуштај душа, домаќине! Не давајте го! Кој си ти, што ми стоиш со сабја над глава? Ајде, Стани, човеку, јас сум архангел Михаел. Дојдов да ти ја земам душата и да те водам пред Божи суд. О, па јас сум умрел. Добро, води ме, пријателе, кај што треба. Јас си го кажав своето. Ајде, тргни по мене. Си отиде човекот, си отиде. Нека му е лесна земја. Леле, домаќине. Немој, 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 не плачи. Не плачи. Не, остај, остај. Нека се исплаче, нека си го изжали домаќинот. Јас и ти имаме работа. Ајде. Ајде да го измиеме, да го направиме редот. Да си отиде како што е редот, како што си живееше овде чист и дотеран, така и пред Бога да си отиде чист и дотеран. Ај, ќе одиме ние. Тие работи таму стојат кај што ми кажа, нели? Не плачи, не плачи, ние се ќе направиме. Остај, остај. Стигна, значи, човече. Стигнав, дедо Боже. Како патувавте, а? Архангеле Михаил? Белја нешто со ѓаволите немавте? Не сретнавме ниеден. Убаво и мирно стасавме. Е, убаво, убаво. Е, па, човече, сега кога дојде пред Бога, треба да ми кажеш дали си за рајот, али си за пеколот. Па, јас, дедо Боже, мислам дека сум за во рајот. Аха. Е, кога ќе го кажеш тоа пред Бога, треба и да кажеш зошто мислиш така. Па, вака, дедо Боже. Јас сум праведен човек. И не се плашам да кажам дека сум за во рајот. Јас бев богат човек и со тоа богатство направив многу добрини. Им помагав на сиромаси, на знаени, незнаени. Добро. Сега ќе направиме вака. Ја гледаш овде паланзава? Да. Тука ќе ставиме се на неа и ќе премериме. Во едниот тас ќе оставиме лошото, во другиот ќе ставаме драмој од доброто. Па ќе видиме што ќе натегне. Не се плашам јас од драмовите, дедо Боже. Праведен сум. Е, ај, Свети Петре, дај го она малото драмче што е за лошите работи. Ова, дедо Боже? Тоа. Стај го овој тас тука. Е, така. А сега тебе, чорбаџи, да те чујам, што добриње имаш направено? Па, направив една убава црква во нашето село, дедо Боже, да се слави твоето име. Аха. Свети Петре, ај сеа дај го овој драм за добрите работи. Е, тоа. Овој? Тој. А, оти така бе, чорбаџи, паланзава не мрднува. Ау, гали, ба ова лошото, ако е малечко, ја натегнува работата. Ај да те чуем сега што друго имаш убаво, добро направено. Па, дедо Боже, сум направил и еден убав мост преку долот до селото. Кога ќе најде водиштето да не се дави народот и со леснина да си ја врши работата. Свети Петре, Кажувај, дедо Боже. Дај го и тој големиот драм за добрите работи. Овој? Е, тој. Ете. Ете, чорбаџи. Останаа во воздух и двата драма. Ама, што работа е ова, дедо Боже? Што лошо е ова малечково да не можам да го надтеглам, а може да ме однесе во пеколот. Е, чорбаџи, јас знам и сега ќе ти кажам. Приспомни си кога го градеше мостот, кога беше веселбата и кога го праеше сефтето. Да може да се врви, да секој да си врши работата. Дај. Ајде да се напиеме. Ајде. Еве, подајте лепчето. Дај, не, не. Па уште не. Па не бе, со доште беше, јадевме и пријатели. За сите да има. Здравје на Да си касете се што сакате. Ајде. Бива ли, чорбаџи, олку добрина на светов да се најде? Ништо не. Ај, малку ли е, бре, луѓе, мостот што ми го најде? Ајде. Епа, Винце! Тури ми дојдовте. Уште едно. Ајде. Добре ми дојдовте да го прославиме ова. Добро те најдовме, чорбаџи. Жив и здрав да си. Ви благодарам. Е, сега, чорбаџи, да кажам нешто или? Ништо, а? Што да кажам? Да кажам дека ваква добрина ниту била, нити ќе биде на земја. Гледате, мостот ни го направи и уште јадење, значи. И тоа јадење, убави кокошки. Да си ми жив и здрав 100 години. Ајде. Дај Господ, жив и здрав да ни си, чорбаџија, уште 1000 мостови да ни направиш. Стојанке. Уште 1000, кажи. Ама тебе ти се најде многу пати, чорбаџијата ти се најде. Се најде и тоа како. Ајде, чорбаџија, фини си. На многу сиромасни луѓе им се најде. Ќе правиме и друго, не само мостови, ќе правиме и друго. Уште една чешма да направиш, чорбаџија. Уба. Ајде. Така да пишува од тој од. Земете, каснете малку, ајде, не само муавет. Ајде, комшија. Ајде да наздравиш. Многу ти се најде. Многу, бабо, многу, не дека сме комшии, ама никој како него. Да му е жива и домакинката, да сте живи. Уште многу да правиш. Ајде. Ова, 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 а? Тоа друго, тоа друго. А ова? Е, тоа, тоа, тоа. Домаќине, месово ти е. Ау. Убаво. Нека има. Ајде, послужете се. Невестата го направи. Домаќине, да донесам уште нешто треба? Се има. Има. Се има, да сте живи, уште повеќе да ви дај Господ. Е, само нека ми е здрав домаќинот. Синко, а ми што стоиш, бре, тури ми се, нема што. Тури, малку, тури. Ле, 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 ле. Како и ви се Много. Добро. Добро, бе, луѓе, бива ли олкаа добрина на светот да се направи? Чорбаџио, да си жив и здрав. Многу е добро. Многу. Е, па од... Види, го гледаш мостон? Убаин. Уште многу ќе правиме и многу ќе градиме. Само живи и здрави сите да бидеме. Ајде. Ајде, чорбаџија. Ајде. 100 години да си жив и здрав и малку да Кажи, бе, бабичке, нешто, ти ништо не си кажала. Море, одмислете го, одмислете го, бабо, одмислете го. Ќе земеме, ќе земеме, а? Добро, има, има. Ајде, каснете. Послужете се, се напиете. Ајде. Попосле ќе донесе. Има. Има ли уште винце? Уште едно, вака. Ајде, нека. Ќе донесеш. Да донесем ако треба. Ќе донесе. Луѓе, сега ќе ви направам еден многу интересен мајтап. А, ајде, чорбаџио, и тоа да го види. Ајде. Што сакаш, старче? Парче леб, чорбаџио. Епа, еве, со ова изградив цел мост. Ете, чорбаџио, таа солза на тој сиромашец, слеп просјак, тежи повеќе од сите твои добрини. Сега, Свети Петре. Кажувај, дедо Боже. Ајде, ти си клучар, си ја знаеш работата. Води го човекот, знаеш каде. А и ти, Архангеле Михаил, тргни по нив. Ајде. Ајде по мене.